Нуклеарната централа Белене во Бугарија е најбрзиот и најефтин начин Македонија да обезбеди базна енергија на подолг рок, смета државава, но според вице-премиерот Ангјушев тоа е далеко од реализација. Кон крајот на мај годинава беше објавен повик за изразување интерес за стратешки инвеститор во Белене. Владата објави дека е сериозно заинтересирана да инвестира, но се уште се чека конкретна понуда. Ние како држава веројатно треба да го видиме нашиот интерес да учествуваме во таков објект бидејќи со тек на време ние ќе ја губиме нашата базна енергија, немајќи јаглен, бидејќи знаете дека базна енергија се произведува од јаглен, од газ или од нуклеарно гориво, други извори не постојат. Така да во таа смисла ние пројавивме интерес за учество во Белане, меѓутоа се уште концептот и од бугарска страна не е јасен, се уште и они немаат до крај изградена нити финансиска конструкција, нити структура на заинтересирани страни. Гледам дека целиот регион изразува интерес за учество во тој проект, така да мислам дека е многу далеко да се зборува за некоја конкретна реализација. Анализите покажуваат дека земјава ќе има јаглен за само уште 15 години. Како долгорочно ќе се снабдуваме со сите енергенси, вклучително и електричната енергија, се предвидува во енергетската стратегија која е во фаза на подготовка. Во подготовка е енергетската стратегија на државата која што требаше да биде донесена пред неколку години, а за жал не беше донесена. И согласно Законот за енергетика, има владата обврска да донесе енергетска стратегија. Таа енергетска стратегија моментално се изработува со помош на фонд од Велика Британија, која што го плати тоа, и изработува меѓународна финансиска институција и помага, значи, подизведувач на таа стратегија е Македонската академија на науките и уметностите во државава. Според најавите, стратегијата треба да биде готова во септември. Сепак не е првпат Македонија да гледа спас во нуклеарката Белене за обезбедување на базна енергија. Проектот постои веќе 40 години, но неговата изградба се одложува. За изградбата на Белене во малото градче на бугарско-романската граница на референдум беа прашани и граѓаните на Бугарија. За се изјаснија дури 60%, но освен големите финанси, изградбата ја кучеше и политичкиот притисок од Европската Унија, САД и Русија.